Мицкоски се премисли, БРТ не е лоша идеја за Скопје. Колку пати беше одбиено барањето на Даниела Арсовска да се гласа за БРТ, да се земе грант од европските институции и да се набават нови автобуси. Бе, Христијан, ти се зафркаваш со нас. Вели, ВМРО-ДПМНЕ не се откажува од БРТ во Скопје, иако го закочија истиот. Премиерот изјави дека наеднаш се премислил за ова решение и дека со мали измени ќе го имплементира, односно поддржи. Е, сега, зошто Христијан Мицкоски почнува да збори дека ќе го поддржи БРТ? Затоа што се 60 милиони евра проект. Гарантирам дека до завршувањето на проектот тој ќе биде 160 милиони. Затоа што они претпоставуваат дека Орце Георгиевски ќе биде победник за во град Скопје. Они од сега почнуваат со кампања дека бе, БРТ ќе го поддржиме, ама рековме ово на Ние ќе го подобриме. Заради тоа што они имаат бизнис таму. Они имаат интерес у тој тендер, у тој проект. Личен. Тоа е, сега почнуваат да ја вртат плочата. И тоа ќе се случи. Ќе дојдат, ќе го почнат, од 60 ќе стане 160 милиона. Тие 100 милиона разлика, ние ќе ги платиме.